Случај Актор, скандали од почеток до крај. Грчкото обвинителство покрена обвинение за перење пари од 50 милиони евра, а државата во која се перени пари не гледа криминал. Како е можно? Очекувам дека Управата за финансиско разузнавање ќе се охрабри да даде подобри информации. Убедена сум дека имаат информации. Откриваме две човек фирми во шемата за извлекување на кешот во случајот Актор. Преку нив се испумпани 30 милиони евра за 4 години. Колкумина работат во јавниот сектор? Зборуваме за краток временски период за кој што ќе можеме да кажеме и реална бројка. Колкумина земаат плата, а не одат на работа? Околу 1600 луѓе, кои што се на платниот список на државата, а немаат распределени работни задачи. Дали и СДСМ ќе вработува како ВМРО-ДПМНЕ со партиска книшка? Ќе вработуваме според потребите во јавната администрација, ќе работиме на нивна преквалификација, ама фокусот за решавањето на проблемот со невработеноста ќе биде на отварање на работни места во приватниот сектор. Да, и за нашите симпатизери членови. Никогаш не брзам при донесување на некои заклучоци. Државниот обвинител беше перфектен до сега, по мое мислење. Никогаш не брзам при донесување на некои заклучоци. Не знам да ви кажам, меѓутоа јас немам никаква забелешка од неговата работа. Нова саботажа.